Попова Шапка викендов беше домаќин на ФИС Сноуборд Купот 2014. Купот е дел од календарот на Светската скијачка федерација. Учествуваат 40-тина натпреварувачи од повеќе држави. Имаме 40 натпреварувачи од Чешка, Бугарија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Србија и нашите натпреварувачи од Македонија. Ова е единственото натпреварување што оваа сезона од овој тип се одржува на Балканот, сите други беа откажани. Значи, со ратракистите направивме одлична работа, за што искрено сум и многу благодарен, и успеавме да го организираме ова натпреварување. Важно е за сите натпреварувачи затоа што ќе се здобијат со бодови кои што се ФИС бодови, кои што се рангирани на светската ранг листа. Покрај битката за бодови, важни за останатите меѓународни натпреварувања, овој настан го искористија и за добра забава. As you see, the conditions are not very good. Како што можете да видите, условите и не се многу добри во моментов, но се забавуваме како и сите останати. Тука е одлично. And yeah, it's good here. Учествувам, па не знам, околу пет, шест, зависи, понекад и седум натпревари, зависи од сезоната, кога има, кога нема. Значи, многу ми е драго што успеавме да организираме еден натпревар кај нас. Значи, условите се какви што се. Стварно е добро, само уште време да беше сончево. А патеката е одлична, многу натпреварувачи има, конкуренцијата е многу јака. Јас сум модератор на настанот и нормално за оној забавниот дел. Имаме журка после доделувањето на наградите. Значи, сите што се заинтересирани можат, еве, и да не се скијачи, бордери, да не ги интересира натпреварот, можат слободно да дојдат ако се расположени за една убава забава. Овој куп претставува и промоција на планираните инвестициски зафати на Попова Шапка. Со завршувањето на ски сезоната ќе започне модернизацијата на овој туристички центар. Ова натпреварување е прв пат од ваков тип да се организира на Попова Шапка и еден вид промоција на она што сѐ ќе се случува во иднина. Со ова го најавуваме изградувањето на сноуборд паркот кој што ќе се случи ова лето. Ќе го подготвиме за следната сезона да имаме убав сноу парк на Попова Шапка. Тоа е една од инвестициите која што Елем ќе ги направи на овој ски центар. Другите инвестиции како жичара, вештачки снег и останатите пропратни активности ќе помогнат да може овие спортови да живеат. Со тоа очекуваме да биде популарен ски центар и да доаѓаат повеќе луѓе да уживаат. ФИС Сноуборд Купот 2014 беше организиран од Скијачката федерација на Македонија, Сноуборд клубот Полар, Елем Турс и ски центарот Попова Шапка. За првите тројца натпреварувачи следуваа парични награди.